Почитуван господине пратеник, ако ние се водиме од девизата или тезата се што било успешно од претходните влади да го практикуваме и унапредуваме, тогаш верувајте дека и ние ќе воспоставиме систем на традиционална економија. Се додека ние се водиме од тезата да девалвираме се што било успешно направено од претходните власти, да дерогираме, да уништуваме, да фарбаме и не знам што, е тогаш, верувајте, ние никогаш нема да направиме исчекор напред. Тоа е разликата помеѓу нас и оние силни економски земји кои што кажав дека по површина се исти како нас, но меѓутоа стратегиите и политиките кои што ги применуваат, ги применуваат врз база на добри анализи. А вие стратегиите, политиките ги правите исклучено само врз една база, задоволување на потребите на врхушката. Ништо друго. Граѓаните ги ставате на страна. Затоа ние немаме традиција во сферата.